Spoštovani gledači, dobro večer od studiota na televízia Kobra. Večerva gostin vo emisијата Отворено за е професор доктор Љупчо Ристовски, председател на новоформираната политичка партија Интегра, Македонска конзервативна партија. Господине Ристовски, добро вечер и добре дојдовте во студиото на телевизија Кобра. Добро вечер и добро ве најдов. Која е визијата на Интегра како новоформирана политичка партија? Интегра Македонска конзервативна партија се појавува на политичката сцена од оваа година. Значи, на 9 март ја направивме конвенцијата во хотелот Хилтон во Скопје и на 29 март ја добивме судската регистрација и тогаш сме официјално новиот политички субјект на македонската политичка сцена. Ние на самиот почеток, уште месеците пред нова година, најавивме дека работиме на формирање на новиот бастион на македонската идеја. Периодот наназад, македонската идеја беше на отстрел. Идејата за македонизам беше представена во едно менгеме помеѓу грчките и бугарските екстремни политики, но и помеѓу домашните екстремни политики. И се соочи таа идеја со една сериозна опасност. Во периодот наназад, црно-белата политичка ситуација во Македонија помеѓу Социјалдемократскиот сојуз, јас го нарекувам намерно на Северна Македонија, затоа што нели тие се главните промотори на новото име на државата, СДСМ и ВМРО-ДПМН, ја оставија нацијата на ветрометина. Значи, огнените стрели на екстремизмите од дома и од надвор се засилија и по интензитет и по јачина и нивниот острел веќе дојде до срцето на самата македонска идеја. Непризнавањето на македонската нација, оспорувањето на македонскиот идентитет, оспорувањето на постоењето на македонскиот јазик, историја, култура и така натаму се едноставно столбовите кои што се подкопуваат и со спогодбата со Република Бугарија и со спогодбата со Република Грција, по сите основи, ако сакате научно, теориски, ако сакате и емпириски, никогаш порано во својата историја македонската идеја не била на посилен и позначаен притисок отколку што е во периодот сега. Јас очекувам дека после 30 години самостојна и независна Република Македонија дека ние ќе прогредираме во нели градење на една просперитетна држава и нација, ќе прогредираме во сите аспекти, сакате, економскиот развој и секупниот општествен развој. Но за жал, двете црно-бели политички гарнитури досега во изминати веќе скоро 3 децени не успеа да понудат нова визија со која што ќе можат да ги трасираат патеките на просперитет. Анализата покажуваше дека македонската политичка сцена бара нешто ново. Знаете вие, кога еден лимон колку и да го целите, ако повеќе не дава сок, вие барате нов лимон. И тоа е сосема природно. Ако на политичката сцена двете доминантни политички структури во изминати веќе 3 децени им дава народов шанса, и за возврат ние што добиваме? Добиваме, да речеме, периодот 94-98, добиваме спогодба со Грција и добиваме сериозно подривање на македонските позиции на меѓународен план, со тоа што со спогодбата нели го променивме уставот, дадовме многу. Значи, подадовме рака, не добивме ништо, таа дури не беше ни ратификувана во грчкиот парламент. Но во меѓувреме се направи еден катастрофално лош процес на приватизација, каде што имаме преко 200.000 стечени работници, каде што имаме разорени семејства, каде што имаме бројни самоубиства на здрави мажи, кои што не успеа да се снајдат во тој транзиционен период, едноставно не можеа да обезбедат екзистенција на своите семејства, се растурија многу бракови, многу млади ни отидоа надвор, и со таа криминална приватизација почна процесот на разграбување на таа тогаш, нели, дотогаш обштествена собственост, која што се прелеа во една група, нели, на олигарси, кој што понатаму се репозиционира во системот, влегува и во едната и во другата партија, и тој процес на разградување на општественото ткиво продолжи во Македонија. Тогаш се разори судскиот систем во тој период, за да понатаму во периодот кога другата, нали, политичка гарнитура на ВМРО-ДПМН беше на власт, едноставно ни се случи заострување на
нели, интраетничките односи во Македонија. Го добивме конфликтот 2001 година, го добивме рамковниот договор, го добивме БДТР во Устав. И имавме едно сериозно неснаоѓање на јавна сцена за да се води државата така како што треба да се води, нели, гордост, амените, достоинствени, со ум, знаење и со разум. Понатаму 11,5 години владењето на ВМРО ДПМН во вториот мандат не донесува ништо друго на политичката сцена, освен ново разграбување на економскиот капитал на државата. Според сите меѓународно мериторни, ако сакате и научно-истражувачки институции и центри, меѓу кои едно од главните Global Financial Integrity, која што работи по специализирани софтвери, која што работи по професионални научни економетриски модели, исчезнува од платните биланси на државата годишно некаде околу половина милиарда долари годишно. Значи, платниот биланс, тоа се официјални податоци од службениот, нели, Весник за буџетот на државата, од службените гласници од буџетите на општините, податоците од Царина, што се официјално објавени, и од Државниот завод за статистика. Значи, овие сериозни научни институции се занимаваат само со официјални податоци кои што излегле од државата на официјален начин. И тој софтер кога ќе ги мрежете сите тие податоци за влез на, нели, приходите во буџетот и за излез на расходите од буџетот по сите основи на ниво на државата и на ниво на општините, испаруваат во системот по непознати канали, по наводници непознати канали, некаде околу половина милиарда годишно. Не говориме за сивата економија, не говориме за граничните премини кои што константно ДУИ ги има на располагање еден или два за да се внесува царина, за да се внесува роба без царина. Истото го практикува Социјалдемократскиот сојуз за одбрана една, две или три фирми. Истото го практикува и ВМРО ДПМН за одбрана една, две или три фирми и се создава нелојална конкуренција, се ништат здравите македонски бизниси, особено малите и средни предпријатија, кои што се костурот на секоја економија. 80% од работувањата се во мали и средни бизниси. Околу 2/3 или 67% се, нели, создава бруто домашни производ од малите и средни предпријатија. И за волја на вистината, постојаните делби на политички план, нели, на антички, на словени, на предавници, на патриоти, на олигарси, на средна класа, на ниска класа, на ваква, че класната подела во општеството, сето тоа едните и другите несмасно несуваат и на раздор во системот и едноставно, знаете, една од најомразените работи на Господа, од седмите најомразени работи на Господа е сејањето раздор помеѓу браќа. Тие ја во својата латинска поговорка раздели по влади и продолжија на тој начин, делбите внатре во македонското национално ткиво, за волја на вистината, во комуникација со меѓународниот фактор, доаѓаме до сознанието дека тие сватиле дека македонската нација, значи зборам во етничка смисла македонскиот народ, не покажа виталност да се сплоти внатре во татковината и да има единствен став да ги бетонира македонските национални стратегиски интереси и од таа стартна основа да не отстапува едноставно, да се држат гордо и стаменито и на тој начин ќе добиеме меѓународната заедница. Меѓународната заедница, па и во последни разговори, ја скоро дојдов од во Будимпешта, имаме една европска конференција, истата порака ми ја пратија. Вели, ние не видовме здрава политичка сила, која што стаменито ќе застане во одбрана на македонскиот национален интерес. Ниту СДСМ, ниту ВМРО ДПМН. Значи, перцепцијата на странците е дека тие двајца соработуваат во злото веќе 30 години. И от тока слободно можам да пратам порака до јавноста дека тие се во суштина сијамски близнаци. Значи, нивниот интерес е едниот да биде на власт, да земе што може да земе, моите 5 минути во политика, другиот во предизборниот период, првенците на Социјалдемократскиот сојуз, постојано велеа, ние сме предолго опозиција и нашите членови се главни. Ние треба да влеземе за да едноставно се најадеме. Парафразирам сега, малко е груб овој речник, но генерално идејата нивна била дека начинот на кој што тие планира да владат е да ги спастрат своите бизнисмени, да ги спастрат своите, нели, мали, средни и големи бизнеси и така натаму. Значи, ова сега ви го кажувам како вовед, за да ви кажам зошто Интегра, Македонска конзервативна партија, се појавува на политичката сцена за да разбие ова црно-бела. И тоа сакам да прашам, дали од тие причини се појави Интегра и кон што се стреми? Знаете, јас 15 години бев во владата, во професионалниот дел на администрацијата. Значи, бев
буквално държавен службеник, непартийски професионалец. Ги гледав работенията и на едната гарнитура, и на другата гарнитура. Сме работели внатре како професионалци во администрацијата и со едната и со другата гарнитура. И гледате дека единствената визија и мисија која што си ја поставили за цел се моите 5 минути во власта. Затоа што утре кој знае кој ќе дојде, нели ако јас сега не земам за себе и за своето семејство, туѓото, дека јас едноставно нема да успеам во мојот живот. И успехот го претворивме, буквално грабањето на обштествениот капитал го претворивме во разграбување. Само во нов поим, тоа е сега транзиција, знаете, модерно, и тоа премногу долго трае во Македонија. Гледајќи го тоа, и притисокот што внатрешно, нели, совеста притиска дека сте учеле, сте дошле до 3 дипломи, до 2 докторати, до докторски студии во Америка, имате 15 години институционална меморија во професионалниот дел на администрација, совеста не ви дозволува да продолжи така како што е, и си велите, знаете, и библиски, јас сум патен, нели, имам докторски студии теологија во Америка, сум проповедник на Библијата, и јас точно знам дека ако вие знаете да чините добро, грех е ако не го правите доброто. Значи, грех е и ако правите зло, но истовремено е грех и ако не го правите доброто. И притиснат од совеста, од ситуацијата, започнавме една здрава екипа да анимираме, значи, она што е интелектуален потенцијал на нацијата. Ние одлучиме да одиме по оној лесефер модел на лидерство, да анимираме се што е потенцијал на нацијата, да се обидеме да го детектираме и да го анимираме најдоброто од нацијата. И затоа во председателството и во Централниот комитет на Интегра имаме навистина кадровски потенцијал кој што е, значи, достоен да се носи со актуелниот политички моменти. Сите премрежи на општеството, имаме околу 15 професори и доктори на науки, имаме околу 10 доктори на науки, имаме околу 7-8 магистри, имаме околу, значи, други 10 професионалци од разни области. Значи, се обидовме да извадиме интелигенцијата на нацијата од зоната на комфорт и фала му на Господа, успеавме, тимовите се отворени и растеме во тој дел. Значи, особено водиме сметка да имаме навистина стаменити луѓе во политиката, да се тоа претежно нови ликови, кои што, нели, научно на оној парадоксна толеранција да го нема поминато прагот на моралната грешка, и тоа е она на која ние внимаваме, високо го имаме поставено прагот на моралната грешка, и може да, нели, влезат во тимовите навистина луѓе кои што јас сум горд да ги наречам морални столбови во своите средини, да едноставно конечно Македонија види како се води држава. Јас тврдам дека со програмската платформа која што ја има Интегра, која што неколку професори, меѓународни професори, ја оценија како врв во светската теорија и емпириските, значи, практики, со еден вако здрав тим, мислиме дека имаме што да понудиме на политичката сцена, и имаме и сила, и не патиме од авторитет, значи имаме големи амбиции, не сме човек партија, не сме сателит партија, значи не доаѓаме на политичката сцена за да го задржиме СДСМ на власт или да го вратиме ВМРО на власт, него едноставно излегуваме на политичката сцена со амбиција да освоиме власта. И јас овој говорам при полна свест и совест, но многумина може би ќе ми изгледа чудно, но многумина може би ќе ми изгледа неколку месеци краток период за да можам да имам вакво тврдење, но знам со што располагаме како партија и познавам, нали, тимовите и силниот кадровски потенцијал на партијата. Патен некаде во септември, втора или трета недела, ќе излеземе со објавување на влада во сенка по тројца врвни професионалци стаменити за секој ресор поединечно, уште сега се формирани тимовите, ги докомплетираме овие месеци и ќе излеземе навистина со комплетна, значи, понуда на политичката цена. Работиме на враќање на македонското национално единство дома, значи по оној модел по кој што почна разградувањето на нацијата, на националното единство, и по кој што ние загубивме, нели, преговарачката позиција, за да, нели, странците природно гледаат таму каде што е најтенко да притиснат за да се скине. А ако тука ние го вратиме, значи, процесот назад, тоа значи дека ние прво што треба да направиме е да ги исцелиме раните на македонското национално ткиво кое што силно крвара, да ги исчистиме од секоја инфекција, од се што е загноено на политичката сцена, за да не прерасне, нели, во сепса, да отиде организмот, нели, тоа македонско национално ткиво, тоа е македонски национален организам, иначе сме во зона на опасност. Значи, ние сме сега во сивата зона на опасноста. Но не е се изгубено,
Ние интегрија најавиме како новиот бастион на македонската идеја и јас тврдам и гарантирам на македонскиот народ, на целата јавност, дека ова ќе биде анхорот на македонизмот, дека тие може да уништат се и секаде, може да ВМРО да го држат уценето и лидерот Мицковски и раководството да ги држат уценети со нели кривишни пријави од СЈО под маса, од икс, не знам, ситуации скриени и нескриени, отворени, тајни, јавни, се едно, не е битно дали од чија страна, дали од претходното раководство на ВМРО да помен, дали од разговорите, од снимките од СДСМ, дали од меѓународниот фактор. Тоа не е предмет на наше интересирање, но имаме признание од највисоко ниво таму дека се оцените, а логично по резонирање, по системот, нели на логицирање, дека ако сте оцените, ќе мора да работите по диктат. Ако работите по диктат, тогаш друг ве менажира и друг ве координира и вие не сте независен, не сте самостоен и од тука ќе одработувате за туѓи интереси. Дали се тоа интересите на СДСМ, дали се тоа интересите на, не знам, Будимпешта, дали се тоа интересите на некој странски центар, не знаеме, но допрво јавноста ќе ги дознава сите овие работи. Јас лично тврдам дека ние се соочивме во изминатиот период со покрет велепредавството на јавна сцена од страна на владата на СДССМ. Ми се чини дека имаме соучесници во раководството на ВМРО-ДПМ, токму заради таа оценетост и работата под диктат. Јас често пати тоа го велам, за време на септемврскиот референдум тие во суштина за неме. Едноставно не сакаа да го повикаат народот, да не излезе на референдумот и да не се постигне цензусот. За време на уставните амандмани, измените на уставот со цел нели преспа да стане устав, тие во суштина ги замижаа очите, едноставно не сакаа да видат што се случува со уставот и со промената на Македонија, затоа што Мицковски вети на Меркел дека ќе биде кооператива во процесот и нема да прави проблем. Но за мене тоа е соучесничество во гревот. И за да веќе со председателските избори, пошто им беше животно важно на странците да се постигне цензусот за председателските избори, ќе ви објаснам сега и зошто, тие едноставно го принудија оценетиот да работи по диктат и да излезе да најде независен надпартиски кандидат за да го постигне цензусот. Тие знае, Милошовски јавно потврди уште во 3 саат дека нема да има цензус и дека кандидатот на СДСМ води. Тие по нели инверзна методологија јавија на своето членство дека Гордана Силјановска води, дека може да победат и да изберат председател со цел да го анимираат членството. Но позадината беше да се постигне цензусот. Тие останаа глуви нашите предупредувања, јави ги нашите предупредувања да знае јавноста зашто останува збор. Јас сум го говорил многу на политички дебати, сум пишувал и на социјални мрежи и по медиуми. Значи, сега ќе ви говорам како професор по политички науки. Цензусот е уставна категорија. И тој е препознаен како уставна категорија во два случаи. Едниот е референдум, не кажува уставот дали е консултативен или задолжителен. Значи, имате референдум и имате цензус. Тоа се две уставни категории. Значи, не зборуваме дека консултативниот референдум е уставна категорија или задолжителниот. Значи, уставот не препознава. Тоа е второто ниво пониско на распределби и човечко филозофирање. Ова е устав и е уставна категорија. Ако немате цензус, ако не исполните прак од 40%, референдумот се смета за неуспешен и оттука немате легитимитет или странците го нарекуваат тоа legally binding, законска обврска, за да вие преземете било каква промена, дали е тоа устав или е нели промена на некој закон или тоа што е одговор на референдумското прашање, тоа што сакате да го постигнете како цел. Но во вториот случај, се вториот круг на председателските избори, цензусот повторно е уставна категорија. И таму вели испод 40% вие не можете да изберете председател. И сега јас ќе ви кажам, и на македонската јавност ќе кажам, дека има еден документ на NDI, National Democratic Institute од Америка, Националниот демократски институт, кој што Патеме Пандан, соработник на левите демократски сили, демократите од Америка или Социјал-демократски сојуз, кај нас, и тој имаше студија, неколку недели пред септемврскиот референдум, во која што тој велеше нашите анализи, процеки, сондажи на јавното мнение се дека ќе има некаде околу 57% излезност. Тоа стои во нивен официјален документ. Но вели, еве и да сме сгрешили статистичка грешка, внимавајте да не бидете испод 50. Достигнете 50, значи вие ќе добиете категорија legally binding, баш тој израз стои, во научна анализа нели на NDI, на американциве,
каде што вели, ќе биде законски обврзано и никој не може да ве спречи вие да направите уставна промена и да го имплементирате преспа. И доживеа шок на јавна сцена. 36% изразност, не гарантираше legally binding, и оттука тие направија преседан. Без да добијат, значи, legally binding, законска обврска, од уставна категорија како што е цензус и од уставна категорија како што е референдум, тие замижаа и направија глупост. Отидоа, чекор напред, бескрупулозно го сгазија народот, волјата на народот, на ова во мора да помене замижа, не сакаја да бидат предводници, тогаш ние не бевме политичка партија, има две средби со Мицковски, не сакаја да се наметнат во тој дел, рекоа, уценети сме, не можеме ништо да направиме, и приказката тука се затвори за Македонија. Ѓорги Иванов исто така не сакаше да влезе, ние со него имавме релација во тој дел и со неговиот кабинет, не сакаа да влезат, затоа партнерски заедно со сите опозициски расположени сили да се направи притисок и да се спречи евентуалната уставна промена. И јас сосема легално и легитимно можам да тврдам дека предавството се случи по тој дел. И со тоа тие дава едноставно порака дека едните и другите беа кооперативни во процесот. Македонскиот народ, кому е грижа за македонскиот народ? Нито на СДСМ, нито на ВМРО ДПМН, му е грижа за народот. Дали тој падна во депресија, дали се почувствува разочаран, дали потоа следеше еден бран на иселување на млади луѓе, дали разочараноста нарасна, дали таа обштествена апатија влијаеше на општата клима, па и на вашиот бизнис, на бизнисот на секој еден одлика, знаете, кога е на сцена обшта разочараност и обшта апатија, вие не можете да постигнете ништо на јавна сцена, едноставно ќе одите надолу. Значи, се ова елементи кои што... Прашањето, како ја оценувате економската состојба во државата? Мамете, владата извади документ во мај месец, тоа е на официјалниот сајт на Министерството за финансија, тоа се анализите во делот на финансиите, фискална стратегија за 2022 и така натаму. По таа фискална стратегија тие го кажуваат процентот на задолжување. Минатата година владата се има задолжено со некаде околу 25 милиарди, а за оваа година е предвидено задолжување од околу 28 милиарди. Зборуваме од домашни и надворешни извори. Значи тоа, ако сакате по-пластично да изгледа, е некаде околу половина милиарда. Половина милиарда задолжување е страдно време за државата. Ние го предохме тој магичен круг од нелиот циклус на 52-3% од бруто домашниот производ, што за една слаба и нејака економија, која што не е добро меѓународно позиционирана, која се уште не е членка на Европска унија, тоа време тешко ќе може да го издржи и нема да биде за долго. Значи, страдното ниво на задолжување кажува дека некаде месечно од 50 до 80 милиони евра, зависно од месецот, се задолжува државата за покривање на дупката во здравствениот фонд и за покривање на дупката во пензијскиот фонд и за сервисирање на каматите по старите долгови. Значи, Социјалдемократскиот сојуз во моментот... Па, истата политика продолжи, тоа ви покажува дека ниту предходни 11 години отвориле замец на економскиот циклус, ниту овие имаат идеја и визија како да отворат замец. Значи, економски циклус, за да може ние да кренеме малко економијата, да кренеме глава. И сега внимавајте, јас често пати го говорам и сакам да го повторам, поготово за македонската јавност, уште еднаш, за да сватиме со што ние се соочуваме. Имаме скоро три деценија. Во моментов, надвор, според податоци на Светска банка, ММФ, Global Financial Integrity и уште неколку други меѓународни реномирани организации, за волја на вистината и Народна банка, има и сајдерски, тој документ, кој што не се споделува нормално, каде што 33 милијарди во моментов се надвор на финансиски рај дестинации во рацете на група од 35 до 40 луѓе. Значи, за овие три децени, македонскиот народ и сите граѓани во Македонија не да биле крадени, него крвнички биле разграбувани. Е, сега обратно, ако го поставиме системот, еден обичен, прост економетрски модел. Че јас сум иначе и економист по диплома. Покрај тоа што сум политиколог и теолог, сум економист, да не име чудовам економија. Ако преку прост економетрски модел, овие пари сукцесивно, во изминативе 30 години, биле враќани во економијата, значи останале тука, не бил краден,
и разграбува на овој народ, по истите стапки на раст што сме ги имали изминативе 30 години, иако тие ги биле за волја на вистината различни, ако се бризгал капитал во економијата, во системот, во стопанството, но еве да ги земеме истите тие стапки овие 30 години. Просечната плата во овој момент на македонскиот граѓанин ќе беше 1700 евра, а не 400. Тоа ќе беше повисоко од платата на просечниот француски граѓани. И ќе бевме меѓу првите 15 во Европа, по стандард. Сакам граѓаните да сватат пластично што тоа значи. Како е да се украде својот народ и што тоа значи перспективно еве во период од 30 години. И не застануваат тука. Задолжувањата продолжуваат, немаме економски замаец, немаме нов економски циклус. Значи, народот живее со просечна плата од 400 евра, многумина работат во текстилни индустрии, нели полон системот, работа за 8000 плата, за ако велат тие дека е 12000 минимална плата, никој не вели колку од нив ги враќаат парите на газдите и така натаму. Значи, имаме едно тотално расуло на економската ситуација, имате стравно ниско ниво на здравствена услуга во системот, за парите што ги плаќа граѓанството, знаете вие да покривате од вашата заработка 54% потреби на државата е кланица. Значи 54% давачки од вашата плата, од вашата нето плата ода за државата. Значи Интегра планира во програмската платформа третата година, после санирање првите две години на системот, третата година да го воведе концептот на бруто плата. Концептот на бруто плата подразбира дека вие ќе си ја имате целата заработка во ваши раце, освен на минимален дел, тоа е еден минимален персонален данок, минимален здравствен и пензијски дел, за да не оскршиме системот првите две години, потоа тоа ќе се нели регресира надолу. И вие ќе одлучите дали на државниот или на неколку приватни, или само на приватни, ќе дадете од своите пари. Значи, ваша ќе биде одлуката. Нашиот конзервативен либертаријански модел подразбира максимално ниво на лична слобода, да вие сами одлучувате за својот труд и сами одлучувате за заработеното од својот труд. Тоа значи дека државата треба вас да ви се тресе, не ми вие на државата. Државата треба да ви осимнеме оролот на газда, треба да ставиме во ќошот, да седи мирна, да биде послушна и вас да ви служи како на телевизиска куќа, да им служи на бизнисите, мали и средни, да им, и на големите бизнеси, да им служи на граѓаните. Значи, държавата треба да ни биде сервис. Таа да се плаши од граѓанството. Не граѓанството да се плаши од неја. Значи, ова е комплетно нов модел и тој модел е сосем изводлив. Нашава конзервативна либертаријанска идеологија е заокружен идеолошки пакет кој што дава одговор токму и на овој економски момент, покрај на сите останати. Но на овој момент особено дава внимание, затоа што ние после две години санација на Фондот за здравство ќе го ослободиме системот и ќе го введеме конкуренција. Знаете, лесефер економијата е единствена таа што дава напредок. Слободниот пазар е тој единствениот кој што дава напредок. Конкуренцијата е таа која што дава одговор на проблемите на земјоделците. Предпоставам и за тоа ќе зборуваме. Значи, вие мора да го ослободите пазарот, што помалку државата да го регулира животот на луѓето, да биде што помало бреме, да не им ги ведне плеките, да не им ја ведне главата на луѓето, да не им ја витка кичмата. Бремето треба да го има државата, како да ги создаде условите, да секој еден го исполни својот личен потенцијал до максимум, за да во даден момент рече да, јас сум задоволен од постигнатото во мојот живот. Знаете, тој стадиум е највисокиот стадиум, да имате вие таа слобода, финансиска, каква год сакате, економска, или било која да си ги покриете вашите сметки, да ви остане на крајот. Ако решите овој петок да појдете до Париз, Дизнелен со вашите мали дечиња, да појдете и да се вратите во недела вечер и да можете тоа да го поднесете, да не ви се одрази на платените сметки обврски месечни или на школувањето на вашите деца. Значи, ние треба да размислуваме од повисока перспектива. Интегра излегува на политичкиот пазар со висока понуда, со моќна понуда. И ова наша реторика е физибл, ние велиме во науката, таа е сосема изводлива. Сосема реално, Македонија е од Бога дадена со бројни благослови. Ние имаме преку 4000 природни извори на вода. Значи водата во нашата програма ќе стане апсолутен стратегиски ресурс. Ќе извлечеме од земјоделство
Значи, делот на водостопанство, од економија, од екологија, ќе издигнеме на ниво на агенција за води. Имате идеја како тоа? Како не, имаме во програмската платформа, имаме дури и најава во кои сегменти ќе одиме. Значи, ние имаме само рамка, нормално макрорамка, која што е разработена во детали по ресорите, која што нормално за следните избори ќе ги пласираме во јавноста. Но идејата е да се што ни е од Бога дадено, значи водата, воздухот и почвата стануваат стратегиски ресурси. Знаете, за тоа има систем како се управуваат нели тие ресурси да бидат главни стратегиски елементи во политиките. И идејата ми беше дека во целата оваа понуда, значи санацијата на системот ќе оди по неколку линии. Корупцијата, да речеме, е едниот момент кој што е страотно канцерогено во Македонија. Значи, тоа е една рак рана која што го убива економскиот организам во државата и е навлезена во сите пори на тој организам, тој стопански организам, па ако сакате живот и необштествен организам, корупција имате на секој чекор, едната и другата гарнитура, значи судовите се преплавени со политички коруптивен криминал, едноставно СЈО не случајно се формираше, но треба да биде свесни Социјалдемократскиот сојуз дека исто тако специјално обвинителство ќе работи на нивните случаи на корупција, на нивните случаи на криминал, на нивните случаи на нели противуставни или противзаконски решенија и така натаму. Значи, колото секој пат се врти, треба да имате едно око или прст на чело дека утре со Божја помош може да дојде нова политичка гарнитура и да се смени комплетно сликата. Така што наши имаат една грешка системска веројатно, таа е ментална грешка дека сега доаѓаат на власт и мислат дека со тоа светот почнува од нив. Што не е точно. Значи почнува, завршува, почнува, завршува. Животот тече, нели ЕКГ-то е цикличен од горе доле. Е сега кога јас ја споменувам корупцијата, би било флоскула ако речам таа ние ќе се бориме против корупцијата. Знаете, Путин се бореше со билборди, не знам овие се борат со законски решенија, вакви, онакви, некои со маркетинг, со не знам што. Мавете, корупцијата, ако е рак рана и ако таа го значи, топи обществениот капитал и потенцијал од вашата плата да биде 1000 евра месечно, секој од нас како граѓанин треба да се свести, да се отрезни и да рече тоа мора да биде прв приоритет во борбата. И сега, еве логиката. Значи, народот многу добро знае дека ако грнето со мед е на дофат на раката на премиерот, вице-премиерот и министрите, тој ќе брцне во медот. Народот вели дека и секое тело има точка на топење. Така. И од тука вела дека системска корупцијата може да се искорени, но во менталитетот не може да се искорени. Секој пат ќе си оставаат нели вентили, издуми, каде што ќе можат тие да едноставно имаат можност да го изиграат законот и да приграбат дел од тие провизии и така натаму за лични цели и интереси за своето семејство. Како се решава системски? Еве понудата на Интегра. Капиталните инвестиции се едното грне со мед, бајаги голема, половина милиарда годишно. Субвенциите се второто грне, 150 милиони годишно. Значи, вие веќе имате 650 милиони, значи 0,65 милиарда евра, со кој што вие како премиер и како вице-премиер и како министри располагате и нормално имаат механизми како да влијаат нивни фирми да добиваат нели тендери, концесии, лиценции или не знам што, да едноставно бидат близко до монопол за водење бизнеси, да го гомилаат својот капитал и така натаму и така. Сите ни е познато се ова што разборуваме. Но ние нудиме еден масовен процес на трансформација на капиталните субвенции преку моделот на приватно-јавно партнерство, значи ќе се трансформира во мега еквити фондови за големи проекти, мега проекти. Чебре, Галиште, Бошков мост, не знам, брза железница, не знам, соларни резервати, ветерници, производство на дијаманти од јаглен, милиони иновативни проекти, но големи мега проекти, каде што во посебен македонски инвестициски фонд Main Macedonian Investments, кој што исто така ќе биде приватно-јавно партнерство помеѓу, да речеме, државата и помеѓу домашниот или странскиот приватен капитал, дали ќе биде диаспората, дали ќе биде меѓународен, се едно, значи со 650 милиони евра една третина учество од тие мега еквити фондови, државата треба да привлече две третини, што е отприлика некаде 2 милиарди инвестиции годишно. Значи за 8, за 4 години, за еден изборен циклус, Интегра нуди дека по сосема
чиста логика, каде што ќе нема корупција, пошто тој фонд е надвор од бюджетот, треба да се прелеат во стопанството во големи проекти, некаде околу 2 милиарди годишно, тоа е 8 милиарди годишно. Тоа е едниот момент каде што ќе биде замајцот, а субвенциите ќе треба да се трансформираат по истиот модел на приватно-јавно партнерство во мини еквити фондови за мали и средни бизнеси. Што тоа значи? Значи, луѓето се, знаете, се паќаат за сламка со субвенциите и мислат дека тоа е тоа. Но во науката и во емпириските практики е потврдено дека државата никогаш ништо не дава за џабе, секој пат ви го взима на друг начин, по скриени патеки. Дали таксите ќе ви качи, дали ќе ви покачи, не знам, во делна струја, во делна ова, во делна оно, се едно. Државата на било кој начин, дали преку даноци, дали преку ова, едноставно ќе ви ги земе тие пари, ништо џабе нема да добиете. Но во овој случај ние нудиме луѓето да станат газди. Како ќе станат газди? Многу едноставно ќе станат газди. Да речеме, овој убав предел. Галичица е прекрасна, така? Лачковица. Ой, извинувам, Лачковица. Лачковица е прекрасна. Имате преубави места. Ние имаме предвидено слободни спа зони. Од Овчеполието, Косово, Охридско, Струмичко, имаме бројни чворови на термална вода над 80 степени. Значи, ќе предвидиме слободни зони на здравствен туризам. Значи, имаме прекрасни места за слободни зони за старски туризам. Значи, со една моќна држава постои голема веројатност да реализираме еден проект, да нивните стари лица доаѓаат тука во старски домови, тие да вложат 2 милиарди, да ги направат патиштата брза железница, зборуваме сега за источниот дел на Македонија, каде што имаме повеќе планински места, тие сакаат над 600 метри надморска висина, пошто се соочени со недостаток на простор каде старите лица да умираат, е наједноставно кажано, и сака да им обезбедат достоинствени услови. Патен таа држава, патернализмот го има издигнато на ниво на кул, почита кон старите лица за ние врв. И во фирмите нивни патернализмот постои, значи две-три генерации работат во иста компанија и тоа за нив е на ниво на фетиш. И тоа е нешто што треба да го земеме како искуство и Македонија, треба веќе да го врати, тоа е наша традиционална вредност, почита кон старите, ние мора да вратиме на еден од приоритетите. Значи, почита кон старите лица е вредност и ние треба како систем да ја прифатиме. И што тоа значи? Значи, ќе има модерни молови, киносали, драгстори, убави шеталишта и така натаму, значи, спа центри околу, брза железница, патишта, се ќе вложат, околу 2 милиарди е некаде проектот, и тоа ќе значи дека тие ќе дојдат тука, значи по умирањето се кремира и се праќаат назад по ДХЛ. Значи апсолутно државата ништо не ја чини, се споделува јавниот простор, се зголемува нели општественото богатство во државата, се прави едно добро дело, се нормално вредностите се преземаат, се апсолвираат како ваши и така натаму. Сакам да кажам дека овие мини еквити фондови во мали и средни бизнеси, ако некој да речеме има добра локација на Плашковица, има добар проект за модерен спа центар од 2-3 милиона евра, значи со, не знам, базени, со затворени и отворени, со нели, парни бањи, со сауни, со се што личи еден state of the art спа центар, супер модерен, екстра модерен спа центар, и вели јас, потребно ми е помош. Државата, вели, проектот е одличен, локацијата е одлична, легуваме партнерски една третина државата со мини еквити фондови, државата е гарант од банка да се добијат ефтини кредити. Нормално, тој што го нуди проектот, заложува личниот имот и целиот тој проект за да го реализира, нели, да покаже сериозност дека на вистина има намера. 5 години државата му е партнер, ако стане, ако падне еднаш два пати го подкрепува како мало дете до 5 години да проводи. Петата година, пошто се еквити фондови, државата е ужасно лош стопанственик, таа се излекува или му ги нуди уделите нему или ги продава на берза, дисконтирано или по некоја цена и така натаму. Но, ако е човекот умен, ако чесни намери има, ако сака да биде бизнисмен, ако сака да биде богат и да си го обезбеди своето семејство со генерации, тогаш ќе пристапи чесно, ќе се напрегне и како лимонот кога се цеди, ќе го исцеди својот личен потенцијал до максимум во семејството и ќе рече да, ние храбро влегуваме партнерски со државата да направиме нешто од моето семејство. И тоа ќе биде еден модерен спа центар кој што нормално и странци ќе доаѓаат. Зошто да биде банско центарот на не знам што, кога може да биде еве Плашковица, да речеме, еден од центрите. И Македонија има брилјантни места, имаме прекрасни места, значи секаде можеме да направиме
такви слободни зони, каде што ќе бидат поинакви условите, каде што државата ќе биде партнер и каде што државата ќе може да понуди нешто. Речеме, во околу Велес планираме Силиконска долина, буквално Вардарска долина, информатичка слободна зона, слободна информатичка зона, каде што ќе можат сите умовите да работат од старт рано и одамо ќе се враќа за високоинтелектуалните дејности првата година, а за сите останати третата година. И ќе имаме и регресивни стапки. За овие високоинтелектуални од старт ќе има 9, 8, 7, 6 и 5, а за, нели, за сите третата година, нели, која ќе се санира фондот пензиски, здравствен, која ќе воведеме конкуренција таму, тогаш нели со концептот на брута плата се враќа рамни од данок и имаме регресивни стапки. Значи имаме еден заокружен пакет на понуда и третиот стол, кој што е сидро сериозно на владените политики, нели, покрај се ово што го зборав, нели, корупцијата и така натаму, значи е пренатрупаната државна администрација. Во немање на, нели, простор за бизнис, луѓето е единствената, нели, излезна ситуација ја бараат во влез во државната администрација. И сега сме некаде околу 145.000 државна администрација со сетие договор на дело, што е сериозно бреме, овој буџет не може тоа да го поднесе, но никој до сега од нито една политичка партија не се обиде здраво системски да се зафати со решавање на проблемот на јавната администрација. Ние покажуваме една храброст на јавна сена и нудиме еден сериозен пакет за јавната администрација. Ќе понудиме после првите 100 дена ваучери за секој вработен во државната администрација. Ќе има скала во износите 25-30.000 евра повеќе помалку. Економетрички модел е во прашање. Зависно, нели, од степенот на образование, од позицијата која што е затекната, од, нели, нивото на платата што ја прима и така натаму, ќе му се понуди ваучер за да излезе од администрацијата и да постане газда. Дали во мега еквити фондовите со државата или во мини еквитите за себе или на берза дисконтирано. Ќе си го продаде, сака да си земе. Ако земе 33.000 евро, да продаде за 29. Пример. Значи секој ќе добие шанса да излезе од администрацијата, никој нема да биде оставен на улица. Но му даваме шанса да стане газда, ако е умен, ако има разум во него, и му даваме право на едно вработување да се одбере во системите каде што ќе има потреба за работни места. Сега, тој процес е малку, нели, ќе треба или член, реков, од неговото семејство, че не мора и тој да биде. Значи, на тој начин ќе ги извлечеме 10.000 годишно од јавната администрација, ќе прогласиме селективни мораториум на нови вработувања, тоа не значи дека ќе нема воопшто вработување, но ќе има помери системот, одредени стручни места, што ќе мора да се пополнуваат, имаме природен одлив пензии и така натаму. Но генерално сакам да кажам дека имаме еден заокружен пакет на растеретување на буџетот. Планот е во еден изборен циклус, од сегашните 33% од бруто домашниот производ, буџетот да падне на 25%, што е една нормална просперитетна држава, при, значи, забрзан раст на бруто домашниот производ, при создадено ново материјално богатство. Јас искрено често пати го говорам, се срамам на 20% помала територија од нашава, каде што нема вода освен во северниот дел околу Јордан, Израел прави годишно некаде по 280 милиарди долари нов производ, а ние правиме, еве сега, 12. Тоа е стравотна разлика. 25 пати вие помалку способни сте од израелците да направите домашни производи. Нивниот буџет е некаде 70 милиарди, нашиот е 3,5. Значи, а патен нивниот е 25% од бруто домашни производ, а нашиот е 33% од бруто домашни производ, тоа ќе расте. Овие потреби на државата, што ги кажаме за 28 милиарди или половина милиарда долари годишно, е страшно. Тоа гризе, едноставно државата станува диносаурус кој што го гуши јавниот простор и едноставно не притиска сите до зид и не можеме да дишеме од тоа што државата веќе станува, мислам, стравота. Ова, не знам, јавност уште нема представа што се случува. Мислам, ова е до толку нараснат диносаурус во трошењето што е страшна работа. Овој балон едноставно може да пукне како меорот сапуница, да во даден момент државата прогласи банкрот и рече повеќе пензии не можеме да исплакаме. Што ќе стане од Македонија тогаш? Дали е некој свесен дека 53% од бруто домашниот производ задолженост, мислам, е јамка околу вратот која што не знам кој нормален може да си дозволи. А овој око не им трепнува. Секој ден се задолжува, деве најува дека има повторно нови задолжувања, народот си молчи,
Сите им е лагодно со 200 евра, 300 евра плата. Сам јас не можам да сватам како револтот не се подига кај нацијата и како оваа нација не се свести еднаш да рече чекате доста е. 30 години ја даваме шанса на две црно-бели екипи, се едни исти ликови, со исти навики, со исти рутини, граби го народот крвнички, колку сакаш, товари ги своите джебови и едноставно на крај шо остана човекот со 8000-9000 плата, со не знам нерегулирани односи и работни. Ништо едноставно направиме параспорт држава. Од држава со благодат параспорт држава. Ја испустевме Македонија. Како е гледате перспективата на земјоделците? Видите, ние веќе уште сега имаме план Министерството за земјоделство, водостопанство и шумарство да прерасне во Министерство за земјоделство и агробизнес. Шумарството ќе ги излечеме со екологија ќе го врземе, ради еколошкиот криминал што е на сцена, со посебна агенција и ќе имаме посебна агенција за води. Че водите ќе бидат на ниво на стратегиски интерес и земјоделецот ќе го направиме богат фармер. Интегра нема завидливост, љубомора, ние сакаме да имаме богати граѓани. Сакаме луѓето да возат Мерцедеси, Бевиња, сакаме луѓето да имат убави куќи, да имаат средени фасадите, сакаме да имаме убав јавен простор, па знаете, Радовиќ треба да биде рајска градина. Господ ви дал природа невидена. Радовиќ треба да биде рајска градина. Истоково Македонија треба да биде рајска градина целиот. Јас по патот навака во Зејки, мислам искрено се срамам од тоа што го гледам. Не е можно толку да сме си ја испустеле татковината. Па треба да ја мразиш за да испустиш до толку. Тоа е страшна работа. Ја не знам како некој нема срце за својот народ и за својата татковина. Па толку крмнички да се граба, да се краде и да не се остави ништо за едно општо добро. Значи земјоделците, додека не се воведе здрава конкуренција, додека не влезе приватниот капитал со агроберса и се ослободи откупот на земјоделските производи, ние ништо нема да направиме. Нек набегме во Росоно. Значи, дозволите што ги дава Министерството за земјоделство на откупувачите, ги игра за своите. Значи, едноставно, ќе ги задосни во сезоната на берба на оние што сакаат да купат, едноставно вештачки се симнува цената и откупувачите керуваат. Се продаваше гајба 60 денари, а производната цена на праската беше 18 денари. Тоа да му го правите на својот народ е страшна работа. Тој модел мора да се симне, дерегулација мора да се направи. Мора да се воведат, нели, нормално стандарди и секој треба да ги следи тие стандарди. Но ние мора да дозволиме слобода. Знаете што значи агроберза? Доаѓа италијанска компанија и ви вели да, ние ќе направиме реализација по државата и ако, да речеме, не знам, во Валандово можете калинки да имате, можете маслинки да имате, ако можете во Охрид да имате црешери, ако можете праски во Росоман, ако можете шекерна репка во Полог да имате, или јаболко во Тетово, или граф во Тетово или ориз во Кочани ќе се направи реализација. Ние сме имали брендови производи, ние сме познати по тие брендови. Сега се е тоа згаснато. И се е тоа оставено во раците на нехукумине кои што едноставно го користат моментот на субвенција и за толку ја симнува цена да се вика, аха, ќе земе од субвенција, оставете. Не оди таа работа така. Најтешката работа е земјоделската работа. Значи, луѓето што имат храброст да влезат во нива, значи да во кал, да направат нешто, да создадат нов производ, државата треба нив да им се тресе. Едноставно се нив да им биде подредено. Индивидуата мора највисоко да дигнеме на общественото скаливо. Тие мора слободно да располагаат со својот производ, да си го продадат кому сакаат и по која цена сакаат. Конкуренцијата ќе ја качи цената на производите. По пат на фьючерси, ќе склучам договор со вас, ако имате 10 хектара, значи партнерски ќе влеземе да државата дозволи уште 10 ако треба, значи мора да настане окрупнување на земјата, да едноставно вие ви биде платено семето, агротехниката, консултантските услуги и така натаму, за да вие произведете производ кој што ќе биде квалитетен, нормално ќе се калибрира и ќе имате однапред откуп, но приватниот капитал како прави откуп од државата никој пат нема да ви плати вистинската цена на производот. Никој не се збогатил работејќи со државата. Еве нека запамти граѓанството, нека ми каже еден пример, освен коруптивните тендери, дали некој во државава
чесно, соработувајќи со држава, успел да се збогати. Не. Или не му платила, или на време не му платила, или воопшто не му платила, па се на суд и така натаму, или го затворила и така натаму. Еве класичен пример е Скок Ретросума. Еден здрав стопански субјект го уништи државата. Сака едните да го земат да имаат превласт, сака другите да имаат превласт, го блокира, го уништи Скок Ретросума, а имаше 60 милиони долари готови проекти за извоз во Америка и во Австралија. И тоа не само на примерно производство, туку на висока финализација. Че ние предвидуваме слободни земјоделски зони, наречеме Полог, Пелагонија, Шеполијето, Струмички одел. Четири слободни зони. Че ќе бараме партнери, ако сака некој да добие, наречеме голема површина на земја, ќе мора да го врзе со висока финализација производ. Например, маслинки, ако сакате во Дојран, ќе мора да направите производство на маслиново масло. И ако сакате калинки, мора да направите производство за висока финализација или джус 100% од калинки, а од семките да правите, пошто се антиканцер, треба да правите фармација. Значи, сакате да добиете, не знам, 500 хектари, 1000 хектари, или колку што е потребно, вие ќе морате да направите висока финализација тука. И на тој начин, ем ке се развива природното производство, ем ке имаме висока финализација, сакате да направите, сакате да земете, не знам, еве, полог, таму 110 до 120 тони по хектар шекерна репа. Сакате 1000 хектари за шекерна репка, да, но ќе мора да направите фабрика за производство на шекер во шекерна репка и да видите најголем производител во Источна Европа за шекер. Пример. Да. Сега ги нафрлам само проектите, но тоа пазарот треба да одлучи, реализација да ќе ги насочи. Значи имаме модел во тој дел, имаме добра здрава екипа и професори и професионалци. Значи системски мора да се пристапи на оваа работа, но крајната цел која сакаме да ја постигнеме е земјоделецот конечно да грее глава, да исправи кичмата и да рече да, јас сум задоволен од постигнатото во мојот живот. Значи секој што треба, треба да го стимулираме неговиот личен потенцијал и желбата да успее за него и за неговото семејство да ја ефектуира на начин што државата ќе му помогне. Со тие мини еквити фондови ќе влезе и партнерски со него да направи квалитетен производ, да биде тој калибриран, да биде во владилници сочуван, во шпицот секој пат е пониска цената, една недела подосна е повисока, две недели е повисока. Значи, тоа се модели светски постановени земјоделски практики, но ако имате честен и искрен однос кон својот народ, значи кон трудот и маката на својот народ, ако имате сочувствителност на јавна сцена, ако вие го разбирате тоа што се случува на вистина, ако си го сакате својот народ и татковината, па небото е граница. Значи, може да се постигне партнерски со нацијата, партнерски со овие вредни, трудолюбиви луѓе кои што успеват на секаден и светот во многу потешки услови. Зошто да не успеат и во Македонија? Може. Господ ни дал благослови, ни дал услови, ни дал и ум и разум, имаме доволно знаење, но ни треба еден систем и ни треба честита влада. Влада која ќе ја чува честа на својот народ. Сметате ли дека еве со тоа и ќе се искорени она иселувањето што видите еве на секаде по светот македонскиот народ работат? Видете, поривот да успеете во вашиот живот е иманентно својство. Значи, не само одраѓање. Секој родител сака неговото дете да е поуспешно од родителот. Значи, сите сакаме да успееме, да ни успеат нашите деца. Е сега, дефиницијата на успехот е различна. Знаете, некој ќе успее преку злото. Значи, нашата дефиниција за успех е државата да подаде рака на секоја индивидуа која што е родена, чекори и твори нова парче света македонска земја, да создаде услови да може тој, значи, самиот, да го, како лимон, исцени својот личен потенцијал, да се напрегне, ако му треба знаење, да го обезбеди знаењето, ако му треба искуство, да го обезбеди искуството со поддршка од владата, да едноставно направи нешто за себе и за своето семејство. Значи, идејата ни е да ја покренеме нацијата, значи, да почне да го работи тоа што го знае и тоа што ѝ било сон во нејзиниот живот. Не мора да има дури ни едно евро во џебот. Значи, ние ќе станеме партнери со сите што има визија. Идејата прави пари. Значи, секој ќе мора да се исцеди себе си во семејството, да седне фамилиарно да направат брейнсторминг и да речат што можам јас да сработам во условите на оно што во моментот го имам, а што ми е потребно да постигнам оваа повисока цел. И тука државата стапува на сцена. Да, ние ви подаваме рака, подметнуваме рамо, партнери сме 5 години, значи додека да проводи тоа мало или средно предпријатие или тој бизнес, значи државата е тука за да помогне, не за да одмогне.
Не да му се товари со јарен, со повисоки даноци, да му земе ако успее. Ако тргне бизнисот да му го купи, да го изрекетира, да му го земе. Не, тоа треба една за секојаш да го испратиме во историја. Ако стигмата за таквиот модел на управување има СДСМ или ВМРО ДПМН, ние треба и двете партии, без окада ни треба да ги испратиме во историја. И да бараме од нацијата да изнедриме политичка гарнитура, која што има визија, која си го сака својот народ, и која по делата ќе познаете дека на вистина го мисли тоа што го зборува, затоа е интегра. Тоа значи интегритет, тоа што вие го мислите да го зборувате, тоа што мислите да зборувате, го правите утре. И ја секаде каде што одиме по овие средби со граѓани, велам ако со еден политички потек, утре ако ние дадете довербата да освоиме власта, ние постапиме спротивно од било кое ветување што е снимено на било која телевизија или запишано на било која хартија со наш меморандум, подпис и печат, тогаш никој пат повеќе ни до еден глас да не ми даде. Едноставно затворете некој политички субјект. Значи довербата е страшна работа. Фукујама вели дека тоа е на ниво на економски фактор. Тоа е и политички, општествен фактор. Државата или владата, ако нема доверба од страна на нацијата во државата, тогаш државата веќе има едно сериозно сидро и испод масата. Таа, додека се крене над масата, тоа е како кога градите куќа. Најтешкиот дел се темелите додека излезете над земја. Сега, довербата на јавноста во оваа влада е под земја, исто и во претходната. Затоа ние се бориме, затоа имаме таков пристап. Нацијата со збор не ке можеме да убедиме, но ке убедиме со дело. Значи ние ке работиме честно, посветено, значи со сето срце, сила, душа и разум, 24/7 борбени сме, работиме и вчера имаме доста председателство. Значи едноставно трагаме по најдобрите и најцелесодните решенија во интереси за сметка на нацијата, да покажеме дека македонците имаат ум и разум, знаат да мислат, промислуваат и сакаме да покажеме сите горат. Сите овие луѓе што ги кажува во председателството од Централни комитет, горат однатре, да покажат и да докажат дека македонецот и може, и знае, и уме, и повеќе, и подобро се досега. Ако тоа ние не го направиме сега, ми се чини дека друга шанса, прашање, дали ќе имаме, оти знаете. Ова е важно, животот на граѓаните е важен. Значи, економијата е важна, просперитетот на нацијата е важен, све е важно. Но премрежата со кој се соочува македонскава идеја и Македонија во овој период што доаѓа се сериозни. Многу сериозни премрежи имаме. Знаете, грците на едно ниво ја донесува нели ситуацијата со нивната екстремна политика, со преспанскиот договор и така натаму. И сега Бугарија има воле и топка, значи која што треба да поентира со второто сечење, затоа и ово одложување во Брисел, немање датум за преговори, за да едноставно сега Бугарија поентира. И јас често пати велам дека тоа што Хитлер не успеа во услови на војна, Меркел со Боризов и со Вазелскава влада ќе успее во услови на мир. А тоа е да го донесе Ванчо Михајлов на сцена. Вие знаете дека меѓу двете, Втората светска војна, 41-45, па ако сакате и во нашиот ученик за историја во 9 одделение, пишува дека 41-45 во училиштата во Македонија, во образованието, во образовниот систем, официални јазици беа албанскиот и бугарскиот. Што предизвикуваше, нели, цитирам, нелагодност кај македонското население на тие простори. Тоа го учат нашите деца во 9 одделение сега. Тоа го мрва на пред ученик. И ден денеска е тој ученик. И тоа е Ванчо Михајлов. По линија на Вардар, лево албански, десно бугарски, македонската нација, идентитет, јазик и култура во тој концепт не е препозната, не постои. И, значи, веќе влегуваме во еден процес на стегање на менгемето околу македонската идеја, нели од бугарската и грчката екстремна политика, нормално и дел од екстремните албански елементи во Македонија и во соседството, на кои им одговара таквиот расплет на настаните, тие не ја препознаваат исто македонската идеја, затоа се, нели, поигрува со нели, словенски карактер, ваков карактер и така натаму. Значи, сакам да кажам дека премрежата кои што доаѓаат ќе биде сериозен предизвик, ќе има значи, притисок врз политичките субјекти кои што даваат живот или покажуваат знаци дека се уште трзаат на македонската идеја. Еден дел од членството на ВМРО ДПМН се уште нели живее со таа идеја. Не сум убеден во, да речеме, грото на раководството на ВМРО ДПМН, но тие ќе бидат први на удар, пошто се проценете дека се следни за елиминација и за превласт од страна нели, на
она линија која води бугарската екстрена официјална политика, Каракачанов, ако сакате Љупчо Георгиевски, таму веќе имаме неколку елементи, јас јавно ви говорам. Кланот Димитров е исто така во тој дел, кој што треба да го преземат ВМРО ДПМ и да го вратат на ванчо михайловистичките корења. А тоа подразбира, значи, понатаму веќе ослободување на еден простор кој што е многу сериозен. Бугарите ќе навлезат сега со барање за основно образование, веќе имат неколку медиуми во овој дел, нели регионални. Значи, тие ќе сакаат потоа да имат и високо образование на бугарски јазик, веќе имаме најави од еден европратеник во Брисел бугарски, кој што вели дека секој дека Македонија инсистира на постоење на македонска нација, едноставно нема ништо од влезот во Европска унија. Значи, веќе сега идеме на едно друго ниво, каде што брутално и флагрантно бугарите ќе се обидат да влезат со еден процес на асимилација во Македонија, злоупотребувајќи го моментот со бугарските пасоши, злоупотребувајќи го овој актуелен момент кој што гледа дека има вазалска влада и дека имаме оценета опозиција која работи по диктат, ми се чини дека тие процениле дека ќе можат лесно да се справат со таа ситуација и едноставно да ја променат нели, сликата во Македонија, да кажат дека едноставно таа македонска идеја била протат на маса, еве претисока да го земат и лидерскиот период и револуционерите во тој период и Гоце Драчев, значи дека Македонија треба да сведат на коминтерновска творба, тоа е дрво без корен, дека не постои јазикот, измислен од Тито, Сталин и така натаму. Значи тоа е нивната идеја и ова влада оди натаму да го продаде или да го даде без пари или лидерскиот период, нашите револуционери, коренот на македонската национална борба, револуционерна борба за национална слобода и своја држава, за државност, значи ево или лидерскиот период, и после тој лидерски период, до Втората светска војна, заради идејата на коминтерната дека постои македонски јазик и постои македонски јазик, и заради нивното признание на фактот и очигледната состојба, ние дадовме 100.000 борци во Втората светска војна, од кои 40.000 жртви. И ние извојуваме сами, македонците си извојуваат сами својата слобода од фашистичкиот окупатор. И за воља на вистината, Бугарија беше на страна на фашистите. И како ние сега во учебникот ќе ги учиме нашите деца, дека Бугарија влегла во Македонија да не ослободи од српското влијание и хегемонија. Тие мислат дека си дошле дома, а во суштина биле партнер со Оскар, биле партнер со Хитлер. Тие убивале овде, тие палеле, беселе, колеле, се живо и диво правеле, крволочно. Меморијата на овој народ е свежа. И ние сега тоа треба да го избришеме во име на некое добрососедство, кое што патем нас не признава, вие сте бугари, веле. Вие не сте македонци, вие не говорите свој јазик. Вие нема што да барате во Македонија. Македонија е наша, од Охрид до Бургас. И внимавајте, во еден таков фронтален напад, премиерот останува нем, владата е занемена, министерот за надворешни работи е посрамен на јавна цена, доби шамар на јавна цена од министерка во Бугарија. Тој си молчи. Мисли дека тоа така ќе помине. И дека пробниот балон, нели, звучниот зид во Македонија пробиен и сега ќе следи полека делкање на ментални скоп на нацијата да го прифати тоа. Нели ќе се релативизира сега од едни новинари, други новинари, медиуми. Па и не е важно кој се тоа шови, па не е важно што е лидерскиот период, не беше важно што се Кирил и Методи, не беше важно што е Самуил. Како може Самуил роден во Прилеп со татко Никола, ние сега велиме дека тој бил бугарин. Татко му на Самуил е Никола. Па најдени се артефакти во Македонија, ги имате во археолошкиот музеј. Шлемот со кој што Самуил војувал, го има 16-то кратото сонце од Кутлеш. И сега внимавајте, мислам, тоа никој пат не било врзано со бугарската идеја. Зошто Самуил го носа? Зошто пишани запис има дека Самуил велел дека тој е потомок на Филип и на Александра? Зошто неговото царство го нарекувале Македонско царство? И потоа се палени тие документи. Зошто имате, еве, хрватски автори, каде што имате хрватска историографија, која што вели дека јазикот на кој зборал Самуил истиот на кој зборал Филип и Александр. Па јас често пати ја цитираме на професорка од Америка, на Мериленд Университетот, Мери Диец, врвна, експерт во својата област, во American Political Science Review 2013, тоа е квотерни магазин, квартален магазин, ја анализираше политика на Аристотел од аспект на неговото потекло. И таа вели, јас сега ќе спорам со целиот мејнстрим на науката, кој што вели дека Аристотел бил грчки, но не е. И таа докажува
со 123 цитати на историчари од минатото, од сегашноста, од векови и така натаму, докажува дека во суштина Аристотел нема Мигел Гарсија. Тој бил сметен за антигрчки елемент во Атина, кога имало антимакедонски востанија. И тие го протерувале пред антимакедонските востанија да се случат. Го протерувале од Грција како странен елемент, едноставно го сметале за македонец и не смеле да му доверат ништо во принцип. Че имаме ние научни историски докази, ја знаете што се лутам. Во Престолскиот договор вие затварате темата со политички декрет. Па тоа ни во комунизмот донемало. Во потежок комунизмот било кога сега? Како можете вие науката да ја врамите во политика? Никако. Како можете историографијата да врамите во политика? Да, они велат победниците да пишуваат историјата, но не е точно. Ви мора да напишете историјата, е сепак наука. Мора да има методологија. Мора да биде знаењето пренесено. Знаењето треба да има врска како ДНК, како меморија на еден народ. И ние не смееме да се откажуваме на тоа. Во најмала рака ние требавме историчарите, не смееме да ги врамеме ние каква комисија за добрососедство, историчари се собираат и вели, ама комисија е политичка. Па што бара тогаш науката и историјата во политичка комисија? Се што ќе се договорат, треба да одобрат владата во Софија и владата во Скопје, мајката. Тогаш тоа е историјата, слуга на политиката. Не оди таа работа така. Ше треба да се остави слобода, ние бараме слобода. Либертаријанскиот модел го разбира слобода. Науката треба да трага. Науката треба да трага. Дали ме разбирате? Значи, дали нашите словенски корени биле 9 век, науката ако открие дека во 2 век во Сирија имате манастир, каде имате цели реченици на чист кириличен македонски јазик, 6-7 века пред Кирил и Методи, како може вие да кажете дека ние постоиме од кирилицата наука, од Кирил и Методи? Кога ви очигледно гледате цела реченица, вие на кирилица. Кога очигледно гледате дека во коинето, јазикот на кој што е напишен Новиот Завет, патен, нели, во моите докторски студии Америка, јас учев, отприлика година дена, учев, тоа не е јазик што можете да го научите, но, нели, за да практикувате херменутиката, мора екзегеза да практикувате, еден испит ми беше Новиот Завет на оригиналниот, кој на јазик. 2000 зборови имаме ние научни во Македонија. 2000 зборови во корен, во коинето се македонски, во Новиот Завет. Тоа е скованиот јазик кој што Александар го распространил на новите територии, базиран на, нели, на оваа хеленската основа, тогаш биле Ахајани, на Ахајска основа, никога не биле Грци. Подосна биле Хелени, биле Ахајци. Но ние треба да отвориме простор науката, да си работи во полна слобода, да открива, да докажува. Вистината е преку науката разоткриена. Не можете вие поинаку да речете со политички декрет, Гоце Делчев бил българин. Па не е точно. Колку ви имате записи, пишува бугарско писмо. Па и Никола Кјусев има книга на српски во Белград. Јас сум служил војска во Пирот. И имам слика дека сум војник на ЈНА. Ке каже некој дека сум бил србин. Кога 7 генерации на нас знам дека сум македонец. Како може некој да ми каже нешто поинаку? Значи не можеме ние погрешно да читаме историјата. Значи ние треба да се држиме до нашето, тие нека си го терат нивното. Не смееме да прифатиме апизмен политика, научени на наведната глава на свиена кичма. Македонија никогаш повеќе во историјата на своето постоење не била по-слаба отколку што е сега. Господин Ристовски, на крајот ваш став околу отварањето на рудници во југоисточниот регион е доста актуелна тема. Дали и тоа е една опција? Има ли овде шанси за отварање на рудници? Знаете, многу е симптоматично. Јас колку што разбрав, дојдов до еден податок дека минатава година се издадени нови 17 локации, значи дозволи за да се експлоатираат минерални суровини во делот на Источна Македонија и тоа претежно се крајеви кои што се земјоделски, кои што е плодно обработливо земјоделско земјиште, кои што се раритет во природна смисла и така натаму, значи треба да се направи една добра анализа, значи пазарот треба да покаже каде и зашто и од што има потреба. Второ, значи стамените влада, стамените држава треба да каже дека овдека има услови согласно светски стандарди, заштита на животната средина, да се проценат
нели, елементите, дали се загадува или не се загадува животната средина, и да се носи здрава одлука, дали е тоа додадена вредност за обществото или не е додадена вредност за обществото. Ше ако знаете дека Лашар има 20 тони руда, ако знаете дека има нели лорандити и неутриното е светска енигма, и ако науката во НАСА истражува дека во комбинација двете може да произведа сончева енергија, или дека тоа во суштина може да биде и второто сонце, нешто од каде што доаѓа знакот на нели шестократното сонце од Кутлич, кој што Александар го користи токму ради тоа. И ова е наука, ова НАСА го проучува. Како што го проучува и Кокино, а ние го третираме така, западно времето не го јаде, е едно седното чудо. Значи, Македонија во една студија на Макнамара во 60-те години е наречена Ризница. Значи, Македонија има многу што и под земјата, но и на земјата. Треба да се процени, значи, здрави економски тимови, треба да видат дали имаме економска исплатливост во тој дел, дали е поголема додадена вредност да се сочува животната средина и здравието на луѓето и популацијата, дали имаме механизми за заштита на здравието и луѓето и популацијата од нели тешки метали, од влијание, загадување на водата, на животната средина и така натаму. Значи, комплексно е прашањето, не може вака да се каже треба или не треба. Еве конкретно рудник Иловица, се уште трае таа борба, локалното население не сака рудник. Видете, јас оперативно, конкретно, во детали немам наблегувано за одредени вакви случаи, но оно што го гледам како однос на владата кон тој проект, затоа што бил работа со претходната влада, вие забранувате, па потоа дозволувате под поинакви околности и услови, немате конзистентност во политиките и во ставовите. Треба експертите и науката да кажат, има ли таму потенцијал да биде додадена вредност за економијата или нема? Има ли потенцијал да ја загади животната средина, водата и здравјето на луѓето или нема? И ке мерите на вага што ке преваме. Ако имате механизми да го заштитите здравјето на населението, ти тоа е на прво место. Индивидуата е на прво место. Човечкиот фактор е единствениот фактор на успех на една држава. Ниједна економска добивка не сме да биде на повисоко ниво ставена од здравјето на поединецот. Оти ако имате болна нација, вие немате држава. Затоа е важен здравствениот сектор. Значи, за мене здравјето треба да издоминира, но треба здрава анализа. Ние за сега немаме информации. Оваа влада не работи транспарентно, значи ги спинува работите, во јавност добиваме различни информации, имаме нејасни информации, не се транспарентни во процедурите, во постапките и така натаму. И слушам дека имаме мешетарења, тужите не ние ќе ги исплатиме парите, двојно повеќе ќе ги поделиме и така натаму, но ова се спекулации на кои што не сакам да заснувам една теза. Но што во јавноста се спекулира за нешто, што ми имате чат некаде мора да има жарче. Значи, не е ова ништо случајно што се појавува во јавност. Јас би оставил науката, ако треба јавна расправа, нека се направи. Еколошки здруженија има, наука има, па стопанственици да излезат, па инвеститорот да си каже, Министерството за економија, владата да си каже, е ли исплатливо, не е ли исплатливо, е додадена вредност, вработува ли нови луѓе, имаме ли висока финализација. Значи, ние треба веќе да се бориме, не смееме ние рудата сирова да извезуваме надвор. Кој не научи така, мислам? Ние треба висока финализација да има. Кој не научи карпин и мермер од прилеп да ги пресечеме и да ги дадеме на грците? Кај го има тоа? А да увеземе 30 пати поскапо, лазирани плочки за една третина од извезените карпи. Јас ви благодарам што бевте гостин во студиото на телевизија Кобра. А вам, почитувани гледачи, ви благодарам за вниманието со кое не следевте. Останете и понатаму со програмата на телевизија Кобра. Пријатна вечер.